Технолошко-техническиот факултет во Штип има три студиски програми, од кои што првата е технологија на материјали, втората е дизајн и технологија на текстил и облека и прехамбената технологија. Тие ни се три смера кои што до сега добро екзистираат и се надевам дека и во идно време ќе продолжиме нели да примаме доволен број на студенти. Имаме два наставни центри кај што приемаме студенти, тоа е Штип и Струмица. Во Штип имаме сите три програми, значи технологија на материјали, кај што приемаме 15 редовни студенти од државна квота, 5 редовни студенти нели со кофинансирање и 5 воредни студенти. На вториот смер, дизајн и технологија на текстил и облека, него го имаме во Струмица и во Штип, каде што исто така, значи за Штип важи 15 редовни студенти, 5 редовни со државен, нели со кофинансирање, 10 воредни студенти. Додека за Струмица зборуваме за 5 редовни студенти кои што се исклучиво нели во кои што влегуваат во државна квота и 5 студенти кои што се во кофинансирање. Тоа се редовни студенти. И прехрамбената технологија која што исто така офаќа и Штип и Струмица, значи како настани центри, каде што имаме во Штип 20 студенти редовни во државна квота, 5 редовни во сокофинансирање и 5 воредни студенти, а во Струмица имаме 15 редовни и 5 редовни сокофинансирање. Тие ни се двата, да не речем, ударни центри кои што очекуваме да имаме нели доволен број на студенти. Па за партиципациите можам да кажам дека како и на сите други факултети скоро технолошкиот факултет за 10 најдобри студенти, најдобро рангирани студенти според бодови, обезбедува 10 стипендии. Тоа веќе го имаме 2 години назад во самиот процес нели веќе на прием на студенти, така да студентите во тој дел имаат доста привилеги. Во тој дел стоиме одлично. Во тој дел работиме на повеќе, да не речем, индустрии, во кој што прво би ја спомнал текстилната индустрија, Штип како нели текстилен град, абсорбира голем дел од дизајнерите, би рекол и особено дизајнот нели, на технологијата на текстил и облека. Студентите кои што дипломираат задолжително, прво ги воведуваме во делот нели, на програмирањето и дизајнот на текстилот, оспособени влегуваат во самите фабрики, бидејќи во текот на самото студирање да не речем, месеци поминуваат во самите текстилни фабрики, каде што се, да не речем, дополнително усовршуваат на своите задачи. За прехрамбената технологија исто така можам да спомнам, дека 7-8 година веќе, би рекол дека одлично соработуваме со сите прехрамбени индустрии во Источна Македонија. На кој начин? Да не речем, од втора година веќе ги пуштаме студентите на пракса и успешно се снаоѓаат, веќе, да не речем, големите фирми абсорбираа се што може да се абсорбира од прехрамбените технолози, така да веќе има и голема најава да не можеме да стигнеме буквално со студенти кои што ги бараат. Така да не речем, особено кондиторската индустрија, мора да ја спомнам тука, особено, нели, ќе речеме, големите компании, како што се Винчини, Европа и Штип и Европа Скопје, веќе се во постојан контакт со нас, работиме интензивно на тој дел, особено на делот на покривање, да не речем, на лаборатории, на сите тие испитувања, мониторинзи и останати работи кои што ги имаме во самите прехрамбени индустрии. Практичната настава, го реков тоа, значи од втора година на сите смерови влегуваат, значи во да не речем во фабрики, колку што е можно повеќе за да можат да месечно
еднаш барем во 4 месеци да бидат на пракса. Така да голем дел од нашите дипломци така и влегуваат на работа, значи тоа е мојата да не речам препорака да секој од нив од студентите прво одвои доволно време да не биде нели ставен на незгодни позиции, туку да биде на позиции на кои што ќе му одговара таму, да го научи самиот процес, за да му биде многу полесно во самата, би рекол, прилагодба на самата позиција. Така да имаме, можеме да се пофалиме дека технолозите имаат, да не речем, солидна позиција веќе во прехранбените и во текстилните индустрии, особено, пак ја речем тука за Источна Македонија, веќе капацитетите ни се, нели, постојано некаде кога што се шират, веќе ни се стеснува бројот на студенти, така да на дипломирани студенти, така да бројката се надевам дека ќе расте, нели.